Почитувани во прес-центарот на МИА во Штип е началникот на Оделението за кардиологија во Штипската клиничка болница, доктор Сашко Николов. Добро ни дојдовте, господине Николов, во прес-центарот на МИА во Штип. Раководите со едно од најдобрите опремени и екипирани оделенија на Штипската клиничка болница. Интервентната кардиологија ја подигнавте на ниво на клиника во Скопје, па и на некои приватни клиники во земјава. Колку време и напор ви беше потребно за да го сторите тоа? Моментално Штипската клиничка болница и оделението за кардиологија располага со 8 кардиолози и околу 22-3 сестри кои што работат интензивно на оделението за кардиологија, 2 рентген технолози, за жал 2 болничари и 1 хигиеничар. Да се направи еден ваков тим, да се организира една работа на кардиолошко оделение со интервентна кардиологија, со диагностички дел, ехокардиографија, доплер на артерии, беа потребни многу долги години. 2014 година кога дојдовме, почнавме 2 доктори со 4 сестри, потоа со едукација на докторот колегата, со едукација на 2 нови млади лекари кои што беа тоа време на специализација, долгогодишен тренажен процес, едукација на медицинските сестри, како да се однесуваат према пациентите, како да се грижат за пациентите, како да биде таа кардиолошка нега на секој пациент што ќе легне кај нас во оделението, па до моментот на реновирање, на барање донации од бизнисмените, дел државата помагаше. Извинувам, вашето оделение се разликува за разлика од останатите оделенија. Зошто имате воспоставено некоја поголема дисциплина? Јас сум дел од докторите кои што направија една едукација во тогашното Филип II кај доктор Жан Митрев и генерално тој принцип на работење, тој принцип на однесување на вработените према пациентите, тој принцип на однесување на вработените према материјалите со кои што располагаме, го пренесов во Штипската клиничка болница. Така да се трудиме, благодарејќи на она што помагаат болницата, менеджментот на болницата, државата и во поголем дел и самата Штипска бизнис фела. И на крајот и самиот јас и самите ние како персонал даваме за да направиме да биде сето тоа во најдобар ред. Да не речеме дека во 2017 година кога почнавме да функционираме како посебно оделение во склоп на клиничката Штипска болница, направивме инвестиција од локалните бизнисмени на преку 20.000 евра. Тоа е барање, лично барање до мои пријатели, познаници да донираат што финансии, што делови материјали кои што помогна и направивме 22 лежеи за пациенти кои што се направени специјално за кардиолошки пациенти, опремени со пациент монитори, со перфузори за да може да ја извршуваме кардиолошката дисциплина на највисоко можно ниво. Нормално државата и менеджментот на болницата начело со сегашниот директор доктор Ален Ѓорѓиев успеавме заедно да избоксуваме и поголем буџет за кардиолошкото оделение. Генерално со бројките кои што ги остваруваме на стентирање на интервенции, на иновации, на нови интервенции кои што ги воведуваме во склоп на нашето оделение, правиме да и самата држава и самиот фонд за здравство го тоа увиде и да го покачува буџетот на самото оделение, така да од некои 9 милиони денари кога почнавме 2014 година, денеска гордо можам да кажам дека располагаме со еден солиден преку 34 милиони денари буџет, меѓутоа ќе кажам, реалната бројка со која што Штипската клиничка болница, односно кардиолошкото оделение би требало да има за сета она работа што ја извршуваме за целиот исток, за околу 300.000 пациенти кои што мигрираат и доваѓаат према Штипската клиничка болница, би требало да биде не помалку од 50 милиони денари. Така да ние се уште се бориме, се уште правиме напори со она што го имаме да го подигнеме нивото, меѓутоа без финансии верувате дека е многу тешко да воспоставите и да одржите едно високо ниво на работа и интензитет на работа. Вашето оделение покрај тоа што ги покрива можните пациенти од Брегалничкиот регион, на вашето оделение доаѓаат и пациенти од Струмичкиот регион. Зошто? Генерално ние сме регионална клиничка болница. Ние и Струмичката општа болница и здравствените домови Валандово, Гевгелија, Кавадарци имаат можност да мигрираат према Штип или да мигрираат према клиничкиот центар во Скопје, во државната болница. Меѓутоа, како источен клинички центар, секундарното здравство е поделено на 3 клинички центри: Штип, Битола и Тетово.
така да секој од овој капацитет располага со 300 до 400 илјади граѓани кои што мигрираат према овие регионални клинички центри и ние сме обврзани сите тие пациенти да ги обслужуваме. Сега, ако ви кажам дека со 15 милиони денари моравме да обкружуваме пациенти, другите моравме да ги праќаме во Скопје, сега со 34 милиони денари повторно имаме потреба за дополнителни средства за да можеме да ги извршуваме сите можни интервенции, бидејќи во последните години покрај сложените интервенции на срце кои што ги работиме во Штип, и можам да кажам дека поставеноста, географската позиција на Штип, да тешко ни треба 1 час пациентот ако е потребно итно да заврши за бајпас операција, хируршка операција која што не се извршува во болницата, ние немаме шанси да го оставиме пациентот така почнал по патот, затоа ние правиме, можам да кажам дека и најголем број на сложени интервенции во Штипската клиничка болница успешно завршени, кои што се презентирани по светските конгреси и се за тоа добиени соодветни награди и почести. Так. Господине Николов, во Штипската клиничка болница недостасуваат 100 здравствени работници. Ова го потврди директорот на болницата Ален Георгиев, токму овде во прес-центарот на МИА во Штип. Дали на одделот за кардиологија го чувствувате тој недостаток на кадар, на вработени? Апсолутно да. Ја реков пред малку дека Штипската клиничка болница располага со 8 кардиолози. Кога ќе ги распределите тие кардиолози по работни дејности во еден работен ден и една работна недела, кој каде треба да биде? Треба да покрива дежурства, треба да се покрива дежурна амбуланта, треба да се покрива ехокардиографски кабинет, треба да се покрива доплер кабинет, треба да се покрива ангиографска сала и треба да се покрива ангиографска сала која што ќе биде на повик 24/7. Кога ќе видите вие нова дека имате доктор кој што еден доктор дежура на 22 тешки пациенти кои што лежат кај нас, пациентите се захтевни од континуирана нега. Не можете вие да го ставите пациентот сам во соба и 2 пати во текот на едно дежурство да го видите. Мора да видите 24/7 со пациентите. Од друга страна, 21 век, па и времето во кое што живееме, налага да голем број пациенти имаат кардиолошки проблеми, поготово хипертензија, градна болка, хиперлипидемија. Сите тие доаѓаат во текот на еден работен ден, во едно деноноќие. Ако ви кажам дека после работното време, после 3 часот, до наредниот ден, по 50 до 60 прегледи има еден доктор, каде што истиот доктор треба да се грижи и за пациентите кои што се стентирани, и за пациентите кои што се хоспитализирани во тешка општа здравствена состојба, и на крајот од денот мора да ги прегледа сите овие пациенти, и тоа со еден доктор не се постигнува. Ако разбереме дека на секоја одделение имаме по една сестра која што се грижи за 10 до 12 пациенти на интензивниот дел и уште 12 пациенти на полуинтензивниот дел, тоа е многу малку персонал кој што може да даде она што го јас како началник барам од мојот персонал. Меѓутоа, и со овој персонал што го имаме, ние се трудиме да дадеме максимален одговор на барањата кои што нашите пациенти и колку еве вработени ви треба на вашиот оддел? Ако се прашувам јас и ако се прашува и директорот Ален, верувам дека со 20 дежурачи на кардиологија, доктори кои што ќе дежурат, еден ќе биде одговорен на одделение интензивна нега, а другиот ќе ја води амбулантата. По 2 сестри на одделение, на кардиолошко одделение и на интензивна нега 2 сестри, тоа значи дуплирање на персоналот. Значи ни требаат уште минимум 8 кардиолози кои што ќе бидат вработени на одделението и ќе ни требаат уште 20 на сестри кои што ќе бидат и за жал ни фалат болничари кои што ќе се грижат за како да ви кажам, здравственото лекување не е само лекарската и сестринската работа. Голем дел захтева болничарската работа, каде што хигиената, редот, чистењето, пренесувањето на болните, припремањето на болните за да може да лежи да ги прими сите оние лекови кои што ги ние како лекари назначуваме, се битен дел од нашиот здравствен сектор, така да ние кобуриме со сестри, кобуриме со болнички персонал, кобуриме со хигиенички персонал, бидејќи хигиената мора да биде на највисоко ниво. Во овој момент морам да кажам дека сестрите па и докторите помагат во одржувањето на хигиената на одделението. Значи, буквално, после една интервенција во ангиографска сала, кога ќе излезе пациентот, ние мораме да ја дезинфицираме целата сала. Ние ако чекаме на еден болничар или на еден хигиеничар да го тоа заврши, ние нема да може да завршиме со 2 пациенти в цел ден. Затоа, како излегува пациентот од сала, сестри, доктори собираат мешани работи. Тоа не би требало да биде така, заради тоа што, од друга страна, па докторот ќе не може да се посвети на останатите пациенти како што треба.
Така да во овој момент на кардиолошкото одделение со дуплиран персонал би биле пресрекни да работиме како што треба, како што налагаат. Конкретно имав конгрес пред месец дена во Прага, каде што разменувавме работни искуства со колегите од Европа и истото го се случува и во Германија, и во Франција, и во Австрија, и во Чешка конкретно, фали персоналот. Меѓутоа, кога кажав со колкав персонал, на колкав број интервенции работиме во Штип, они се фатија за глава. Заради тоа што ние со многу малку персонал извршуваме огромен број на интервенции, огромен број на прегледи, огромен број на хоспитализации и огромен број на завршени успешно излекувани пациенти. Така. Во 2016 година имате изјавено дека тогаш сте биле релативно млад тим. Во таа година сте имале интервенции на над 1000 пациенти. Околу 300 пациенти сте вратиле во живот, а за над 200 не сте дозволиле да бидат во ситуација да бидат враќани во живот. По 7 години, дали бројот на интервенции е зголемен на оваа одделение? Почетокот беше со 3 до 4 коронографии на ден. Имавме закажени 3 пациенти и уште еден инфаркт во просек, еден инфаркт, значи 4 интервенции на ден работевме. Имавме некаде околу 15 до 25 стентирања месечно. Во просек беше. Прошлата година, со тоа што еден месец апаратот ни беше надвор од функција, се расипа цевката, ја завршивме со 750 стентирања и околу 2000 коронографии. Значи, од 2000 коронографии, 700 пациенти беа за стентирање, останатите 1300 биле делумно, некои биле за операција, околу 300 отидоа за операција, бајпас операција на валвула, на коронарни артерии, нешто што не е по гайдлайнс и светските протоколи за интервенцијата и одат на операција, што значи дека триплиране бројот во однос на 2016 до 2016, заради тоа што прво ќе кажам, значи со директорот успеавме да го зголемиме буџетот на ангиографското одделение, да ги триплираме бројот на материјали, бројот на стентови и квалитетот на стентови кои што располага кардиолошкото одделение во Штип. И го зголемивме бројот на пациент легла, односно од некои 10 кои што бевме само во интензивниот дел, сега веќе имаме 22 легла, каде што буквално и бројот на пациенти за прием и испис е зголемен. Со тоа што е зголемен и нормално и бројот на вработени на кардиолошкото одделение. Меѓутоа, од 250 до 300 стентирања сега годинава ја завршивме, со тоа што, пак ќе кажам, еден месец не работеше апаратот и повише од еден месец, извинувам, 2 месеца. Цел октомври, цел ноември не работеше апаратот. Завршивме со 750 стентирања за 2022 година. 2023 се надевам дека ќе биде уште подобро. Така, имаше најави за некој нов апарат, за каков станува збор апарат? Вака, значи Штипската клиничка болница, ако не се лажам, 2011 или 2012 година доби апарат Шимацу и со истиот апарат ние го започнавме работењето и стартувањето на интервентната кардиологија во Штип и апаратот после долги години, 10 години работење, се сменија 3 или 4 рентген цевки. Тоа се потрошен материјал кој што после одреден број на експозиции се троши и се расипува. Дојде време, денеска добивме нов апарат, тоа е Siemens премиум класа на апарат кој што искрено сум пресреќен што го имаме и сум пресреќен што апаратот веќе е намонтиран во реновираниот дел на ангиографската сала. Успеавме со помош на пријатели да го окречиме, да ставиме ново осветлување, да поставиме соодветни камери за да може целата таа работа во сала да биде поедноставна за сите. И апаратот е веќе намонтиран. Чекаме 22 април ќе дојдат сервисерите од Германија за да го инсталираат софтверот и со Господ напред 3 април некаде би почнале со работа со новиот апарат кој што ќе кажам сум пресреќен што Штипската клиничка болница успеа да го добие од самата држава. Сега пациентите каде се праќаат, во Скопје или? Моментално јас имам соработка со општата болница Струмица каде што имаат интервентен ангиолошки апарат каде што работим. Јас одам таму 2 пати неделно после работа или после дежурство одам во Струмичката болница и генерално пациентите што се селективни ги работиме во Струмица, сите акутни ги препраќаме за жал во Скопје, бидејќи не можеме да ги чуваме пациентите во Штип што се за итна интервенција, ги препраќаме директно во соработка со клиника за кардиологија која што секојаш ни стои на располагање. И овде ќе спомнам и 8 септември каде што почнаа да работат и тие, прифаќаат и тие наши пациенти и
Соработката меѓу интервентните кардиолози во државата ни е на највисоко ниво, морам да кажам дека сите клинички центри Штип, клиника за кардиологија Скопје, 8 септември, Тетово, посебно Охрид, каде што имаме прекрасна соработка и се поддржуваме и се надградуваме. Така. На оделението правите стентирање, но и коронографии. Може да објасните што значи стентирање, а што коронографии? Значи, луѓето се лаици, не знаат што е. Кога еден пациент да стигне до стентирање, прво ќе почнеме од таму, ќе се вратиме неколку чекора назад. Прво тој треба да има симптоматологија, да му се направи ЕКГ. Првото и основната работа е да се направи ЕКГ, да се диагностицира ЕКГ-то, да се увиди дали има потреба од понатамошни испитувања. И да нема и да има, пациентот мора да добие ехокардиографски преглед, каде што ќе се процени работата, функцијата на срцевата мускулатура, функционирањето на валвулите на срцето. Потоа ќе се направи доплер на вратните артерии, на ножните артерии, на аортата, да се процени квалитетот на нистите. И доколку сето ова помине во добар ред, не најдеме некоја поединечна патологија во овие работи, пациентот го праќаме на неинвазивно испитување, тоа се вика коронарен стрес тест, кој што фактички представува кардиолошко мониторирање, стручно кардиолошко мониторирање на срцевата работа при максимален физички напор. И стрес тестот, ако покаже дека е негативен, тогаш тој пациент не се праќа за понатамошна интервентна испитување, кој што е коронарографија. Доколку овие тестови покажат, ехото каже дека срцето е проширено, дека срцето е ослабнато, дека не работат валвулите, тој пациент не е подобен да го ставите на стрес тест, тој оди директно на, тоа е така наречена диагностичка коронарографија, каде што преку артериите на раката ние стигнуваме со посебни катетри, тоа се цевки преку кои што пуштаме контрастно средство во крвните садови на срцето и правиме директна визуализација, пуштаме контрастот се ги расорбира рентгензраците и преку ангиографот ние гледаме real life слики како изгледат крвните садови и проценуваме дали има стеснување или нема стеснување. До овој момент се вика селективна коронарографија. Доколку видиме дека имаме стеснување на коронарните артерии, продолжуваме со интервенција и ова се веќе нарекува дел од стентирање на коронарната интервенција, така да една диагностичка коронографија може да заврши со диагностика, кај што ќе видиме дека имаме уредни крвни садови, нема потреба да се става стент и тоа се вика уредна диагностичка селективна коронографија, а доколку селективната коронографија ни покаже дека имаме стеснување на крвните садови, тогаш продолжуваме со интервенција каде што ставаме тенки жици во коронарните артерии и потоа ги аплицираме стентовите. Малку поедноставно, кога пациентот доживува срцев удар? Ако доживее пациентот срцев удар, значи здравството крахирало. Има мал или голем срцев удар, така велат барем пациентите. Постои срцев удар во било која форма. Значи дали е мал или голем, се умери од мал, се умери од многу голем. Така да срцевиот удар е запушување на проток на крв низ дадена коронарна артерија, односно на срцева артерија. И тоа пациентот го доживува со една многу изразена, јака градна болка, дури се собира во една природна позиција, му се менува дури и ликот на лицето, му се мимикријата на лицето се грчи и не може да го препознаете тој пациент од таа јака болка што има во градите. Меѓутоа, многу често болките кај диабетичарите не се манифестираат со таков јак интензитет. Тие се позамаскирани ради диабетската невропатија која што имаат диабетичарите и таа болка може да се јави како некоја стегливост, гушење, болки во рамењата, болки во вратот, болки во вилицата, болки во епигастриумот, ние што викаме народно подлажичката, и сите или болки во двете подлактици, некојаш болки во листовите на нозете, и овие симптоми се веќе знак дека тој пациент мора да добие кардиоваскуларно исследување. И зошто реков пред малце колабирал здравствениот систем ако направиме инфаркт. За жал, во нашата држава, и не само во нашата држава, на целиот Балкан, превентивната медицина е на најмногу ниско ниво. Тоа значи дека едукацијата, цивилната едукација на цивилите за здравствената состојба е на многу ниско ниво. За среќа или за жал, ние повеќе се замараме цивилите со политиката, се замараме со економијата, се замараме со општествените проблеми, а многу малку вршиме едукација преку медиумите, вас, медиумите, па и ние како лекари многу малку имаме и време да поттикнеме некаква едукација на пациентите за превенција. Ради тоа што главната цел во здравството, главната заклетва што ја даваме Хипократовата заклетва да го зачуваме здравието, а не да го лекуваме. Така да апелот е дека ние треба да си вршиме кардиоваскуларни прегледи, да си правиме коронарни стрес тестови, да си одржуваме. На колку време е?
Како? На колку време треба да се прават? Па една здрава индивидуа треба над 45 години, 2 пати годишно треба да направи кардиоваскуларен преглед, да се види срцето, да се видат доплерот на каротидните артерии, да се видат крвните садови на екстремитетите и да направи коронарен стрес тест. Конкретно, 30% од стрес тестовите во Штип излегуваат позитивни. Од 100 направени, 30 се позитивни за коронарна болест. Што значи дека 30 луѓе од 100 пациенти кои што направиле стрес тест, 30 пациенти завршиле што на стентирање, што на операција. Бајпас операција зборуваме. Тоа е знак дека многу малку од популацијата врши превенција. Односно, што значи превенција? Превенција значи да посетувате доктор и да си правите иследувања додека сте здрави. Кога ќе почнат симптомите, веќе влегуваме во фаза на лекување. Не правиме превенција. Влегуваме во фаза на лекување и тоа значи коронарографија, значи операција, значи користење, ке кажам сега, нели ние докторите ги гледаме, работите од медицински и економски аспект, значи правиме трошок на државата за иследување на компјутерски снимање, коронографии, стентирање. Ако правиме поинтензивна превенција, да, ние трошиме време и знаење, ноу-хау знаење од докторите, меѓутоа па го намалуваме степенот на интервенции. Например, имавме еден многу добар период пред пандемијата, каде што бројот на стентирани пациенти од Штип, од градот Штип, беше многу помал, дупло помал неголи од Кочани, Струмица, Пробиштип, Виница, Делчево, Берово. Заради тоа што Штипен има еден, како ќе кажам, една навика да си доаѓа, да се гледа, да се прегледуваат и да си прават одредени испитувања кога се здрави. Меѓутоа самата корона направи, односно пандемијата на коронавирусот направи една ситуација да пациентите долго време и 2 години не доаѓаат на контроли и конкретно за време на пандемијата кардиолошкото одделение морам да кажам дека во ниеден момент не прекина со активното работење на акутни коронарни синдроми и селективно стентирање и во време на пандемија и со гордост ќе кажам дека ниту еден член од кардиолошкиот тим не се зарази од коронавирусот за време на работата. Да, фативме ние нели од домашните членови на семејството кои што може да се зарази секој, меѓутоа ниеден член не се зарази никогаш во ниеден момент во овие 2 години на пандемија не го ставивме кардиолошкото одделение во карантин да го затвориме заради масивна зараза инфекција на вработените. Тоа е знак дека работевме тимски, работевме дисциплинирано, се почитува протоколите за носење на маски, визири за време на прегледи на пациентите и ден денеска се уште нашите пациенти кои ќе влезат во кардиолошкото одделение се мора да носат маска, лекарот, сестрата мора да носи маска додека е со пациентот и можеби тоа ќе остане една навика понатаму да се тера така. Вие, но и останатите лекари велат дека една од причините за срцев удар кај пациентите е стресот, но како во време кога сите некаде итаат и се борат за екзистенција да го намалат тој стрес? Па ја мислам дека тој што ќе најде лек за стресот ќе добие Нобелова награда за измислување на таков лек. Ние имаме една желба да се надградуваме и да напредуваме. Самата таа желба бара амбиција, амбицијата бара жртва. Жртвата ни е слободното време, жртвата ни е одморот, жртвата ни е исхраната, жртвата ни е напорот што го вложуваме да направиме да имаме подобро утре од денеска. Сите ние сакаме да носиме подобри, поскапи алишта, сакаме да купуваме понови телефони, сакаме да купуваме поголеми коли, сакаме да живееме во поголеми станови или куќи и тоа е една желба која што не става нас во еден континуиран стрес каде што ние секош се стремиме према повеќе и велат човечко толку е секош незаситно. Конкретно јас сум таков, кога ќе седнам на маса, ако не ми е полна масата со јадење, како да не сум јадал. Јас ќе изедам многу малку, меѓутоа ако ми е празна трапезата, ми е проблем. Така да и тоа го прави, тоа е една од причините за да живееме во континуиран стрес. Денеска брзав од работа за да стигнем на интервјуто, тоа е стрес. Немаше место за паркинг, тоа е стрес. Дојдов заклучена вратата, вие веројатно бевте во друг ангажман, беше стрес. Разговараме за прашањава, секој наредно прашање не знам што ги виде, тоа е стрес. Така да ние не можеме да го избегнеме стресот. Ние живееме со стресот, меѓутоа ние можеме да ја превенираме појавата на кардиоваскуларните болести. Со тоа што ние веќе сме се навикнале да живееме во стресот, се треба да се навикнеме само да имаме кардиоваскуларни контроли или превентиви. Така да здравството
и самата држава, па и политичарите мора да имаат слух дека здравствениот систем е на многу крацелни тенки нози. Точно е дека голем дел од кадрот се сели во приватен сектор, голем дел од кадрот се сели надвор од државата за подобри услови. Меѓутоа, платите во државното здравство се веќе на едно, пак ќе кажам, достоинствено ниво, не се како што беше на времето, многу подобри се платите. Условите се уште тешки, морам да кажам, конкретно со директорот ќе зборам за нашата болница во Штип, правиме напори од петни жили за да го одржуваме овој систем. А да доаѓате на работа, каде што вие треба секој дневно да се молите да не се расипе некој апарат, не дај Боже, па после од каде ќе најдеме средства за да го решиме тој проблем. Или па персонал, не дај Боже, некој да се разболи, да земе боледување, веќе се руши целиот систем, пошто е се изброено до детаљ кој човек каде треба да работи. И еден да го снема од работната позиција во даден момент, имаме проблем. Треба еден да работи за двајца. Така. Имавме ковид пандемија, по неја и низа на здравствени последици кај пациентите. Европското здружение на кардиолози дали има истражување какви пост-ковид последици ни донесе овој вирус? Се зголемија ли срцевите удари, се зголемија ли интервенции? Многу. Да не речам, срцевите удари се зголемија за 3 пати повеќе од претходно. Инфаркти на белодробието, ако сме имале по 20 пациенти годишно, сега имаме по 15 месечно доваѓаат. Тие што ги евидентираме и што ги нотираме. Инфаркти на долни екстремитети и заболување на крвните садови на нозите, пута 4. Тромбоза на длабоките вени, на површните вени, масивно зголемено. Тромбоза на цревни артерии, огромно зголемено. Појава на мозочни инфаркти кај млади луѓе, пута 5. Сето тоа е резултат на пандемијата. Пандемијата кога почна, сите ние мислевме дека е вирусно заболување, односно мислевме, тоа е вирусно заболување, тоа е дека е респираторно вирусно заболување, дека ги напаѓа белите дробови. Како што одминуваше пандемијата, свативме дека самиот ковид вирус влегува преку респираторните патишта, меѓутоа цел на напад му се мускулистиот дел на крвните садови. И он прави инфламација на крвните садови, кои што понатаму предизвикуваат масивни пневмонии со тромбемболии, со инфаркти и така натаму. Така да ние сега влегуваме во еден пост-ковид период каде што кардиолозите, за жал ќе кажам, заради тоа што ќе се зголеми, веќе се зголемува многу работата и ќе се зголеми уште повеќе работата, каде што ние конкретно ќе имаме се поголем број на пациенти кои што ќе имаат васкуларни заболувања. Не само срцеви, збориме и на аорта, збориме и на долни екстремитети на нозе, на раце, на мозок. Голема е бројката и кај невролозите, поготово кај популацијата од 25 години па нагоре, мозочни удари кај млади луѓе. Тоа е резултат на, повторно ќе кажам, ковид инфекција врз крвните садови. Многу често викаме поминав ковид, ама немав симптоми. Ти си поминал ковид, немаш симптоми, меѓутоа антигенот од ковидот веќе е закотвен во крвниот сад. Прашање на време кога тоа ќе почне да прави воспаление и реакција и ќе направи задебелување, пукање на плака во крвниот сад и на крајот инфаркт. Така да, оваа ковид инфекција направи една состојба на светското здравство да сватиме колку ние не знаеме за новите болести што ни доваѓаат, заради тоа што новите болести се комбинација од заболувања, комбинација на вируси кои што напаѓаат повеќе системи истовремено. И затоа и ковид пандемијата беше на состојба каде што лекарите не знаевме што точно да, не само во Македонија, не само на Балканот, Светската здравствена организација немаше конкретен принцип како да лекуваме. Ќе почнеме, ќе фатиме еден правец, па за 2-3 месеци ќе се покаже дека се овој друг проблем. Фатиме друг правец, трет правец. Протоколите за лекување на пандемијата се менуваа за на крајот да сватиме дека сега уствари се главниот напад на ковид вирусот беа крвните садови на човечкото тело и за жал невролозите, кардиолозите, васкуларците, па на крај и диабетолозите, на сите медицински гранки веќе бројот на прегледи, интервенcije тројно зголемен од пред пандемијата. Така, господине Николов, да се биде кардиолог од ваш ранг, потребно е постојано да се надградува, да учи, да прифаќа нови методи и да знае како да ги користи новите техники и апарати. Дали на нашите лекари тој им го возможува македонскиот здравствен систем или кога вие одите во Загреб, уште каде не, на тие стручни советувања,
ви помага државата, тоест Министерството за здравство, или сами си ги плаќате тие ваши обуки? Вака сега правен, за да имате желба да напредувате во својата професија, вие морате да бидете посветени на кариерата. Затоа ќе страда фамилијата најчесто и вашето слободно време. Ќе тргнам од себе, од кога знам за себе, значи во текот на денот и кога завршив специализација и суспециализација, по 2 часа навечер одвојувам време, обично тоа е од 11 до 1, одвојувам време да ги читам последните извештаи на Светската кардиолошка здравствена организација, да си повторуваме гајдленсите, да видиме што е ново, што е старо. Секој ден, буквално секој ден во тие 2 часа вршам елаборирање на сето она што сме го изработиле. Дали кога работите една работа, во моментот ја гледате така, меѓутоа после неколку дена може да ја гледате со други очи, и тоа е еден континуиран едукативен односно крива на едукација и на дополнување на знаењето. Така да ние секојдневно ги буквално анализираме, собираме, правиме трудови од сето она што го сработуваме, тие трудови ги публицираме и презентираме на светските, европските кардиолошки здруженија во Европа, конкретно во околните балкански земји. И за жал сето тоа си паѓа на наш трошок. Болницата секојаш со еден учинок, скромен учинок, меѓутоа учинок ја поддржува оваа едукација, значи морам кажам дека во овие 4 години, 5 години имаме континуирана поддршка од менаџментот на Штипската болница, што за патни трошкови, што за дел од сместување, меѓутоа ако ви кажам дека една едукација е преку 1000 евра или еден конгрес да отидете некаде да се сместите и да бидете присутен на тој конгрес, преку 1000 евра чини тоа сместување, меѓутоа пак ја кажам, благодарејќи на работата што имаме и сето она што ќе го изработиме, ни ги прифаќаат трудовите, па поголем дел од овие трошоци се покриени од страна на организаторот на тој симпозиум и конгрес и можеме да бидеме присутни и сме присутни. Со гордост можам да кажам дека веќе со Бугарското здружение на кардиолози сме веќе 6 години, да не беше пандемијата, имавме многу добри планови како да направиме едно јако, моќно македонско, бугарско, српско здружение кој што ќе настапи во Европа со своите регистри, со своите трудови кои што ги работиме. Сега станав како клиничка болница Штип и кардиолошкото оделение, станавме дел од ендоваскуларни интервенционалисти кои што се формираше годинава во Загреб, во ХЕВИ, тоа беше ХЕВИ симпозиум 2022 година во Загреб, каде што станавме дел од тоа здружение и ние, и тоа ќе биде големо здружение каде што ќе ги опфаќа и кардиолозите кои што работат интервентна кардиологија, радиолозите, васкуларните хирурзи, во нашава држава немаме таква група ангиолози. Сите оние што работат ендоваскуларно, односно стентирање на артерии, дали се тоа на нози, на црева, на мозок, на срце, на вратни артерии, влагаат во тоа здружение и клиничка болница Штип со кардиолошко веќе е дел од тоа здружение. Во Србија сме редовни, да не речем, домакини гости на нивните 2 големи кардиолошки симпозиуми кои што се формираат 2 пати годишно. Франција сме секоја година присутни, Берлин, Австрија, буквално секаде каде што може да се работи, каде што се работи сложена интервентна кардиологија, ние сме со нашите трудови присутни и за среќа наша и на целата македонска популација, ќе кажам. Целото кардиолошко здружение во државата работиме на едно многу високо ниво во условите кои што ги имаме, а условите се доста скромни. Ако ви кажам дека еден кардиолог во Берлин, конкретно професорот Ланхов, кој што е и мој едукатор за периферните интервенции што ги правиме на нози и на вратни артерии, на една интервенција троши, се ќе кажам, по цена на материјали кои што ги троши 5 до 6.000 евра, неистата интервенција завршуваме овде со 500-600 евра. И кога ќе дојде кај нас пошто и они доваѓаат и во Штип и ние одиме во кај нив на работа, кога ќе кажеме идеи како ние работиме, што мораме се ние да импровизираме за да ја завршиме интервенцијата по протокол и по гајданси како треба да се заврши интервенција, они се чудат. Ради тоа што велат дека ако дојдеме ние во вашите услови, ние ќе бидеме многу лоши лекари. Така да можам со гордост да кажам дека квалитетот на македонските лекари, сите лекари, е на едно многу високо ниво и јас сум горд што сум дел од овој здравствен македонски систем, меѓутоа
државата мора да најде начин и да смогне сили да го унапреди финансирањето на здравствениот систем, бидејќи моментално е на многу тенко ниво, ќе кажам. Фалат кадри, фалат средства за работа, фала хигиена, фале надградување. Еве сега апаратот што го спомнавме пред малце во Штипската клиничка, после 13 години. Во секоја друга земја на 6 до 7 години се менува апаратот. Ние чекавме 13 години, 3 пати да ја менуваме цевката, тоа се 300.000 евра инвестиција, за да добиеме сега еден современ апарат. Се надевам дека да е здравие само ќе не служи долги години да спасиме многу пациенти. Така, и сосема за на крај да ни кажете една препорака како да си го чуваме здравието? Во кардиологијата имаме една алфабета, АБЦ да ја викаме ние, односно 1, 2, 3. Еднаш годишно да се прави, 2 пати годишно да се прави кардиоваскуларни прегледи, 2 пати годишно да се прават коронарни стрес тестови. Секој пациент што е над 45 години мора 2 пати во годината да направи ехо на срце, да направи евалуација на валвулите на срцето, задолжително да направи доплер на вратните артерии, бидејќи вратните артерии ни се слика на коронарните артерии. Многу слична конституција има, така да ако видиме калцификати на вратните артерии, големи се шансите тој пациент да има и коронарна болест. 2 пати во годината да го изфорсираме срцевиот мускул под медицинско супервизорство да направи коронарен стрес тест, бидејќи тоа ќе ни каже дека срцето во мирување работи добро, меѓутоа како работи во напор. Имате многу спортисти кои што за време на напор прават инфаркти, а вика, тој трчаше, качуваше планини. Да, меѓутоа ние не знаеме како неговото срце компензирало, бидејќи тој никош не направил стрес тест. А коронарниот стрес тест ќе ни каже при напор дали срцевиот мускул се снаоѓа за крв или добива доволни количини на крв. Така да 2 пати во годината ехо на срце, 2 пати во годината заедно се прави и доплер на каротидните артерии, 2 пати во годината коронарен стрес тест, 3 пати во годината се направи комплетна лабораторија кај што ќе се испитаат мастите, ќе се испитаат ензимите, ќе се испита шеќерот во крвта. Се една убава превенција да се спречат во 21 век со целиот овој фактор на стрес кој што го имаме, ќе се спречи појавата на кардиоваскуларните заболувања, како впрочем и што кажав дека пред пандемијата Штипен има помал степен на инфаркти неголи останатите градови. Господине Николов, благодарам на разговорот. Ви благодарам на поканата, ми беше задоволство да бидам дел од вашата емисија. Почитувани, ова беше Сашко Николов, началник на Оделението за кардиологија во Штипска клиничка болница.